Приоритет на Државниот архив е да се дигитализираат сите архивски материјали и документи кои датираат од, дури имаме документи од 12-тиот век, и тоа е приоритет кој ќе биде во текот на наредните години, бидејќи самиот процес на дигитализација не е толку кус, туку тој трае и не завршува така брзо. Со самата дигитализација практично се заштитуваат сите документи и со тоа на тој начин стануваат и многу подостапни до граѓаните на нашата земја. Сметам дека овој простор денеска што го отвораме во одделението на Државниот архив во Прилеп ги има сите услови и предуслови да биде и регионален центар за дигитализација на архивскиот материјал. И се надевам дека тоа ќе го реализираме во наредната година. Државниот архив секој пат оди напред, благодарение на Државниот архив и на неговото разбирање и домаќинлукот, како што велат прилепчани, успеавме, значи, 200 метри квадратен простор, нов дел, кој што ќе биде наменет за депо и за, ви кажа директорот, веќе соопшти, за регионален центар за дигитализација, значи да решиме голем децениски проблем. Години е барано, така што сега со овој простор ќе може да овозможи архивот трајно чување на архивски материјал од сите државни и јавни институции, приватни иматели по новиот закон кои ни се поприоритетни, исто така од приватни фондови на граѓаните кои се почести и свеста кај граѓаните веќе проработува, значи ни носат и приватни фондови кои ни ја збогатуваат нашата збирка. Архивот е отворена институција со широко отворени врати. Се почести ни се истражувачите, бидејќи имаме голем фонд на збирки кои ги поседуваме. Исто и студентите кои што за дипломски работи одбираат, многу ни е драго, на пример историја или пак некоја сродна дејност што ја поврзува со архивот.